пријатели, роднини, браќа и сестри, почитувани Дебарчани, добро вечер! Најпрво сакам да се заблагодарам, денеска бев во село Дабеле во 20 фамилии и ме примија многу добро. И се заблагодарам за топлиот пречек. Благодарам, уште еднаш. Сега, браќа и сестри, кога идев и денеска во Дабеле гледам сѐ убаво. Направени канали, реновиран Дом на култура, реновиран овде паркот, направени убави улици, затоа што прошетав за прв пат низ Дабеле, ептен убаво. За овие 8 години, супер. Како не му е срам, бе? Како не му е срам да манипулира со вас, браќа и сестри? Кога идеше во Дабеле, само ве лажеше. Ова ќе направиме, ова ќе направиме. А тој што си прави? На Чанчифлик горе милион евра даде советот, ќе си прави тениски игралишта и голф игралиште. Па нели му е срам? Каде му е совеста на тој човек? Магаре декот. Ама совест. Проблемот, сакам да кажам, е кај нас. Ние сме народ што даваме и што зимаме. Ние сме народ што ја носиме власта, ама ја одзимаме. Затоа сега во недела треба да ја одземеме, да ја дадете на ВМРО-ДПМНЕ, затоа што ВМРО-ДПМНЕ ќе победи. Браќа и сестри, почнаа изборите. Ќе доаѓаат сите од партиите. Гледате дека во Струмица го имаме СДС, ВМРО Народна, ГРОМ, Молнии или какви уште не. И ќе ви нудат сѐ и сешто. Мед и млеко, кули мангели. И после тоа, 27-ми, ќе ги нема никаде. Ќе кажат: „Ајде.“ Пријатно. Што рече еден мој пријател овде за Заев. Го гледам во Скопје, си ужива човекот. Си шета по Македонија со обезбедување, си пие кафе, убави канцеларии, убави секретарки, алал да му е. А народот во Дабеле, 21 век, и ги нема најосновните потреби за егзистенција, канализација, водовод, вода како јогурт да се пие. Точно! Каде е тоа? Јас сакам мојот пријател да ме чуе. Кога доаѓав, го видов таму Ване Габата. Ване, немате веќе да манипулирате со граѓаните на Дабеле, брат. Готови сте. Така е! Така е! Нема каде да се криете веќе. Нема да се криете. Ни зајачка дупка нема да ве спаси. Народот ќе ве казни, ќе ве вади надвор. Е, тоа да му го речеш на Заев. Мојата сестра Силвана рече за тендерите на капо ди тути капи, тате, бате, чиче, стрина, барчери, шо ли не, од нашите пари. А јас го знам кој беше тој. Најубаво го знам. Тој беше едно бедно дете, а сега стана најбогатиот феодал. Замислете. Средна класа. Каде е таа средна класа, кажете ми? Кога комуналец колку месеци греот, а луѓето не се зеле плата. Се молат луѓето за да преживеат секој месец. Ги имам пријатели кои ме среќаваат и ми кажуваат: „Те молам, дај ми 1000, дај ми две да преживеам.“ Ми се кине срцето, верувајте. А Васил Пишев, браќа и сестри, ако беше ваш градоначалник, Денеска ќе се гордеевте. Така е! Кабеле имате да биде најубавото урбано место.